И време е за вториот гостин во централните вести на Канал 5. Зоран Джурлев е од најпознатите и најплодни македонски музичари во поново време. Актуелен директор на националниот ансамбл Танец. Во овие вести со него ќе зборуваме на две теми. Активностите на Танец по повод 65 години од формирањето, но на почетокот за една појава која што за многу мина може би не е многу важна, но е составен и многу важен дел од нашата култура, барем според мене. Джурлев, добредојдовте во вести на Канал 5. Се надам дека добро се слушаме. Да се слушаме. Деновиве возејќи низ Македонија се фатив себе си како слушам песни од Никола Бадев, од Царијевски, Пепи Бафтировски, Васка Илиева, Петрена Костадинова, Гоце Арнаудов, Војо Стојановски и други. Но забележав дека немаме во последниве неколку години големи хитови на слични звезди како овие претходно споменатите кои што го имаат на огромниот потенцијал што е карактеристичен за македонците, особено во народната музика. Сите согласуваат дека македонците имаат богат фолклор, дека се одлични пејачи, но ние немаме такви звезди како овие што ги споменав претходно. На што се должи тоа? Немаме ли автори, немаме ли простор за промоција, дали можеби премногу се глобализиравме, можеби популярноста на турбо фолкот или во прашање нешто трето за кое што вие би можеле подетално да ни објасните? Па еве, гледано од моја гледна точка, бидејќи јас се бавев со една ваква проблематика, знаете, со во моите емисии нешто пробав и направив, се надевам дека направив нешто што ете го потикна сето тоа да млади пејачи да го прават сето ова што го правеа сите овие пејачи што ги спомнавте, и беа дел од моите емисии. Меѓутоа, за жал, голем дел од нив многу млади го загубија својот живот и многу мина од нив ги величаме после нивната смрт. Меѓутоа, јас мислам дека од моја гледна точка грешката е во тоа што ни фалат што повеќе емисии, повеќе нели промотивни програмски, да кажеме, активности и така натаму, како што едно време беше фестивалот Валандовец, се враќа, да речеме, Цветници го враќаме и ред други фестивали. Меѓутоа, тоа е малку, меѓутоа треба што повеќе емисии да имаме за да оние пејачи кои ги имаме доста, меѓутоа ги спомнав тоа кои што се починати. Меѓутоа имаме млади и дел од онаа постарата генерација кои сте живи, Виолета Томска, Ефто Попиновски, да го спомнеме тука од понас средна генерација Мишко Крстевски, Сузана Спасовска се и ред други, да не ги спомнам, некога да не испуштам. Наистина ги има многу кои што наистина имаат потенцијал, меѓутоа нема сето тоа каде да се пласира, но сепак мислам дека е оној пазарот со турбо фолкот и она што се прави и што се пласира на оние, да кажеме, медиуми кои што тоа го прават, би требало малку поригорозен начин да сето тоа се скрати, а повеќе да се даде да се работи на македонската народна музика. А како што спомнавте, нашиот фолклор е навистина не богат, него најбогат на цел свет. Чурлев, делумно согласувам со вашите ставови. Меѓутоа, од друга страна пак, го споменаме турбо фолкот. Дури ни во турбо фолкот не можеме да им парираме на нашите соседи, србите пред се, па дури и бугарите кои што се почесто се слушани по македонски дискотеки, една Цеца во Охрид собира 25-30 000 луѓе. На што се должи тоа? Повторно велам, имаме капацитет, луѓето велат дека македонците одлично пеат, секаде тоа познато особено во регионов, а сепак немаме големи хитови. Во секој случај постојат радија, постојат специализирани емисии, не соодветно колку што е потребно, меѓутоа сепак постојат на крај на краиште дека квалитетот и добриот хит секогаш ќе го пробие својот пат до јавноста, но сепак ние во последно време немаме наши автентични македонски хитови. Имаме, за жал, ние ги враќаме многу од старите хитови. Вие гледате хитот на Ефто Попиновски стана хит после колку години. Да кажеме, и оној хитот на Гора на Лачки, Дојди Милено на Перниче, Бело е пеат генерации. Значи, треба да се сервира таа музика. Ја спомнавте Цеца, не само Цеца, има многу такви пејачки кои што за жал се вртат и по провинциите низ Македонија. За жал, јас тоа го пратам и гледам што се случува со тие Карлеуши и ред други таму. Се не сакам да им го спомнам името, немам никој ништо против, секој се бори нели за парче леп.
меѓутоа, сепак мислам дека оној круг кој што одеше се правеа хитови во Грција, од Грција се препевуваат на бугарски, од бугарски во Србија, од Србија после на крај се препевуваат тука во Македонија. Доаѓаат, знаете, имаше едно време и препеви на такви песни. Ама сепак пак ќе кажам, многу се битни медиумските и медиумската покриеност и сето она кај ќе се сервира. Затоа што сепак Србија е голем пазар, знаете, Бугарија исто така и напливот е многу голем од таа страна, а народот е, како да ви кажам, подводлив на некој начин. Доволно е да му сервираш нешто и тоа да го чуе денеска 2-3-5 пати и да му влезе во вуво. Не разбирате? Како песните од типот кучи, посо, кучи и така натаму. Мислам, нека има и такви песни. Не велам дека нема. Меѓутоа, сепак треба сите заеднички, посебно ние кои работиме на оваа проблематика, затоа што, како викат, една ластовица не чини пролета. Треба сите заеднички да седнем и да поработиме на оваа проблематика. Навистина, бидејќи она што се случи со Цеца ми се ува многу умина, еве лично да ви кажам, во Охрид не е срамота, јас не велам дали е срамота или не сакам да дискутирам. Секој си се бори за оној пат. Меѓутоа ние треба да се бориме за да ја сочуваме македонската естрада и што треба да направиме да оние и стари хитови и да направиме нови хитови ги пласираме пред она популација која слушаат нели турбо фолк музиката. Тука сме и ние, медиумите, да помогнеме во промоција на македонската народна музика, автентичната македонска народна музика. И на крајот последното прашање за Танец. Годинава 65 години од формирањето, навистина на македонски бренд кој што е познат не само Македонија, во регионов, из целиот свет, со огромен број настапи, со огромно богатство кое што можеме да го поделиме со светот. Какви се плановите? Како ќе биде одбележан овој полујубилеј, би го нарекол? Па ние започнаме со свечена академија, тоа беше во март месец, каде што црквата ни додали она најголемото признание Свети Климент од прв ред, и сме многу горди на тоа. Меѓутоа, после продолжија концертите низ Република Македонија, во Скопје исто така имавме настапи и ќе продолжиме со настапите низ Македонија. Имавме настап за прв пат, настапивме, нашиот фолклор се појави во Рига на престижен фестивал. Па мора да се похвалам дека 40 километри настапивме 17 јули, 40 километри до Солу, никогаш толку блиску не сме стасале, каде што еден куп млади луѓе од 16 до 20, 25 годишна возраст ги пеа нашите песни и ни придува како да Македонија знаат со децении. После имавме прекрасна турнеја низ Хрватска сега во јули месец, каде што турнејата помина прекрасно со заеднички настан кој го имавме на 26 јули со хрватскиот ансамбл во Загвозд. Сега продолжуваме со еден прекрасен настан кој што го планираме, тоа е средба на генерации кои ќе ги соберам до сегашните сите вработени и оние соработници на Танец. Тоа ќе се случи некаде во октомври, кај што ќе им се додава соодветни признанија и благодарници. И планираме нели да имаме оние концерти кои што ги се планираме и ги завршиме до крај на годината со она завршување на она монографија која што ја сакаме да ја испромовираме. Тане 65 години, нели, нема своја соодветна монографија која што ја заслужува, и таа монографија ќе биде одбележена со еден завршен концерт кој што ќе бидат поканети доаените на Танец, кој се се уште, јас викам, во играчко состојба, кој што сакаме да почне од таа постарата генерација, па онаа генерација кој што е Танец, и на крај да заврши со најмладата генерација која те доаѓа, нели, иднината на Македонија и фолклорот и сето она што Танец го прави и го има како своја мисија. Дјурлен, ви благодарам за гостовањето. Весене на Канал 5 се разбира, Канал 5 секогаш ќе биде тука да помогне при промоција на сите ваши активности и како Танец, и како обид да се популаризира автентичната македонска народна музика која што очигледно е во криза. Благодарам уште еднаш. Ние продолжуваме понатаму со Весене на Канал 5.